си помогнеме таму каде што е потребно, да се подаде рака на оној кој е во искушение, да се насмевне тажно лице, бидејќи на вистина треба да го следиме хуманиот пат. Па но затоа постојат дружинија кои го следат тој хуман пат, а јас имам честа да поразговарам со председателот на Сдруженијето Адра Македонија. Добре дојдовте, како сте? Добро, најдовме, одлично, фала на поканата. Фала и вам. Пред се да ја објасаме на нашите гледачи за какво сдруженија станува збор. Па Адра е сдружение на граѓани кое што постои повеќе години. Основната карактеристика е хуманитарна, така да затоа што Македонија е позната по хуманитарни луѓе, така да еве и многу сдруженија постојат и ние сме едно од повеќето сдруженија кои што сакаме да дадеме еден да бидеме дел од сите македонци што даваат и се спремни да дават помош. Така. Да. Спомнавте дека оваа сдруженија постои повеќе години. Која е целта на оваа сдруженија? Што се тоа опфаќа? Да. Адра Македонија е дел од едно големо семејство каде што постои во повеќе земји. Значи Адра канцелар имаме во повеќе 130 земји. Сдружени за да помагаат на луѓето кои што се во неволја. Тоа е основното мото кое што не води. А за тоа да го оствариме, сакаме да бидеме како организација која што ќе даваме помош, но ќе можеме заедно со сите други, и сдруженија, и граѓани, да заедно имаме поголемо влијание за да ги менуваме работите на подобро и да помагаме на луѓето кои што се во потреба. Така. Да. Што она што сакате да го споделите со луѓето? Да, значи Адра Македонија е вклучена секогаш кога има потреба од, да кажеме, катастрофи природни или кога имаме работи кои што го досегаат животот на индивидуалецот. Така да можам да кажам дека првата работа што ние се во по новиот период беше предизвик за нас, а тоа беше бегалската криза. Иако тие луѓе доаѓа многу далеко, ние активно се вклучиме да им помогнеме. Сепак за нас не постои разлика верска, национална и која била друга разлика, така да еве тоа беше една од поголемите активности што како сдружение го работевме. После тоа следеше и поплавата која што за жал имаше и човечки жртви во Скопје. Така да тоа се поголемите активности што ги имавме во последниот период, а во меѓувреме сме секојдневно вклучени во ширу Македонија во помош и пружање на хуманитарни активности на најзагрозените лица. Посебно сега сме ориентирани кон руралните подрачја, каде што се далеко од очите на јавноста, а сепак така постојат такви луѓе. Тоа се некои основни активности кои што редовно ги работиме. Така. Години наназад веќе ги спомнавте и вашите активности, но кои се следниве активности? Малку подетелно да ја објаснам. Една од активностите кои што посебно се залагаме, а тоа е со текстилниот отпад. Ние како сдружение и како граѓани можеме да утврдиме дека свеста на граѓаните за загадувањето и заштита на околината е на повисоко ниво за одредени активности. Например, пластиката и хартијата веќе подолго време се селектира и така да како држава немаме поголеми проблеми, но ние заклучивме како сдружение дека текстилниот отпад, многу малко се зборува за тој отпад, а сепак учествува со прилично добар процент во отпадот кој што се создава во Македонија. Така да еве нашата главна активност во овој период, тоа е во минатата година, започна со поддршка на нашите канцеларии во странство, со финансиска поддршка нивна, така да една година веќе е за нас, која што искористивме во непосредна средба со граѓаните ширу Македонија, Штип, Струмица, Кочани, Битола, Тетова, значи ги поминавме сите центри, за да ја подигнеме свеста на луѓето за текстилниот отпад. Така да, еве, тоа е нешто што посебно не интересира и верувам дека во наредниот период ќе вложиме уште поголеми напори да
практично се направи нешто околу текстилниот отпад. Тука има и други прашања кои што се поврзани со нашата држава, кои што треба некои законски решенија да се направат, да бидат подобри, за да може поефективно да се бориме и со текстилниот отпад. Така да верам дека и тоа во наредниот период ќе се оствари. Така, кога веќе сме кај текстилниот отпад, кои се фазите на текстилниот отпад? Да. Видете, во така наречените трети земји, како што е Индија, Пакистан и во некои афрички земји, текстилниот отпад се третира со голема сериозност. Така да едноставно една од најголемите увозници, не само што го користат собствениот отпад, туку и се увозници на текстилниот отпад, се овие големи земји, каде што не се остава ништо да биде третирано како депонија. Едноставно депонски отпад. Така да, значи, целта е да текстилниот отпад се третира на начин да што помалку се фрла по депониите, а со тоа знаеме дека текстилниот отпад не е од чисто природен материјал, туку има мешавини од разни синтетики, а знаеме дека синтетиката исто периодот на распадување не е мал, туку треба подолг период, а освен тоа се стварат одредени гасови кои што делуваат на загадувањето на средината. Една од главните активности што ја имаме, тоа е, значи, посебно во Штип, е со тоа што оваа активност со текстилниот отпад ја споделивме со повеќе институции во градот, исто така и со самата општина, значи, и со гранчалникот и со луѓето од општината, со тоа што имаме голема поддршка да оваа акција може квалитетно да ја презентираме пред штипската јавност. Голем благодарност што градот Штип ни дозволи да ги поставиме контейнерите за оставање на употребуваната облека. Така да, еве, првата фаза, вие прашавте, првата фаза е поставување контейнери и граѓаните да можат она што е навистина квалитетно, т.е. не е во фаза да не се користи понатаму, да можеме да ја во овие контейнери се остава, понатаму нашите волонтери кои што работат да ја селектираат и понатаму сето она што е квалитетно и добро биде споделено на социјално загрозените, некој им треба помош. Кој што им треба помош, со тоа што има и одреден дел кој што е не е за употреба, тоа се складира и планираме да тоа се оствари во втората фаза, а тоа е, значи, да се селектираат текстилниот отпад од индустријските капацитети кој што понатаму не се користи, да се селектира по суровините што се направени и понатаму да се произведуваат текстилни влакна кои што понатаму повторно ќе се инвестираат во индустријата, а другиот дел кој што ќе се преработува во изолациски материјали. Имам повеќе наменска можност за да се искористи целиот тој текстилен отпад. Така. А колку луѓе се вклучени во ова здружение? Рековте дека едно големо семејство. Да. Велам големо семејство затоа што ако сакате да бидете хуман, не значи дека треба да бидете вработен. Ние се ослонуваме на сите добронамерни граѓани, тоа е сите ние сме волонтери. Едноставно, на волонтерска база има најмногу, може да се покаже најголем успех, затоа што тогаш не обединува желбата да помогнеме на другиот. Така. А верувам дека втората фаза, кога зборуваме за текстилниот отпад, ова е идеална можност и за во догледна иднина да може да биде и профитабилно, така да едноставно да се вклучат и луѓе кои што се спремни да инвестираат во одредена технологија, во одредени машини, да едноставно може да биде и профитабилно, да понатаму и да функционира на комерцијална основа. А и верувам дека ќе има поголема заинтересираност. Јас се надевам и ние како движение се надеваме на тоа. Сакам уште нешто да споделам дека
Во Штип граѓаните покажа голема свест и се вклучија во сите наши активности што ги имаме направено до сега во Штип. Се вклучија во голем број, така да тоа ме радува дека навистина оваа идеја има иднина, така, да може да се живее. Така, да. Се надеваме на сепак на подобро. Да. Кога сме веќе кај Штип, кои се конкретните активности? Во Штип, значи, до сега имаме направено комуникација со текстилното училиште. Имаме со основното училиште Ванчо Прке и, како што реков, и со самата општина Штип. Нашите следни активности се да направиме, планираме во мај месец да направиме еден хепенинг заедно ние како АДРА и текстилното училиште во Штип, но и сите други граѓани, индивидуални лица, кои што ќе се вклучат да заедно направиме хепенинг, да едноставно преку игра, песна и преку еколошки активности ги запознаеме граѓаните непосредно со нашиот проект, а тоа е со важноста на селектирање и третирање на текстилниот отпад. Така, ги спомнавме фазите на текстилниот отпад, а кои се фазите на ова здружение АТР? Да, видите, нашето здружение е регистрирано како хуманитарно и развојно. Знаете, хуманитарниот аспект веќе го работиме, но делот на развојниот карактер е малку посложен и тука изискува малку повеќе средства. Еве, нашата главна цел е да преку овие проекти што ги работиме не само хуманитарни, туку и развојни, да едноставно оставиме поголем печат и на нашите активности. Тоа е, значи, да не бидеме познати како луѓе и како организација која што само дава еднократна помош, туку да се развие систем на развој и на самоодржување. Така. Да. Освен во Штип, каде здружението АДРА Македонија? Дали ќе имате можност да отидете и во другите градови во Македонија? Да. Вака, седиштето на АДРА е во Скопје. Скопје како голем центар, и тоа беше нашата стратегија што ја правевме, е место каде што се биднуваат повеќе активности. А ние приметивме дека во другите градови не е на толкаво високо ниво застапена активноста на хуманите, тоест хуманите активности не се на толкаво ниво како што се во Скопје, и ние одлучивме да сите градови и помали места во шире нашата земја ги посетуваме. Така да еве, меѓу сите овие градови кои што ги посетивме, тука се Струмица. Струмица би можам да кажам е едно исто општина каде што е слична на Штип, каде што би рекол Штип и Струмица се места каде што добивме стварно најголема поддршка од нашите граѓани. Така да е голем благодарност до двата града. Значи, сме присутни во Кочани, сме присутни во Велес, сме присутни во Македонски Брод, во Кичево. Така едноставно, нашата стратегија е да сите поголеми градови и помали градови, но и села кои што се во околината на тие градови ги посетиме сите, така, и да едноставно ги запознаеме. Дали од аспект на проектот со текстил или од аспект на хуманитарните активности, каде што едноставно заедно со локалните самоуправи добиваме информации за најзагрозените лица и едноставно да можеме да помогнеме таму каде што обично може би некој е заборавен, затоа што живее подалеку од некој главен центар. Така. Да, во Македонија. Така. Да. Кои се идните планови на Сдруженијето АТРА? Идните планови се поврзани со нашите активности, а тоа е оние места кои што ги немаме се уште посетено, да ги посетиме. И уште поголема упорност за поголема заинтересираност кај граѓаните. Да се едноставно да се почувствуваме дека Македонија е едно големо семејство. Каде што оној што живее во едно далечено село во Македонски Брод, се чувствува исто битен и важен како оние што живее можеби во Штип, во центарот на градот. И уште една работа е, а тоа е информацијата е многу битна. Така. Да помогнеме се направи база на лица кои што навистина имаат потреба од помош. Знаеме дека и вие како телевизиски кучи и сите други
институции се трудат да социално загрозените лица добијат одеден третман, но за жал многу пати се заборават одедени лица, така да е нашата главна цел ќе биде да се пронедат лица кои што навистина имаат потреба од наша граѓанска помош, да допреме до нив. Верам дека заедно со граѓаните во Македонија тоа можеме да го стварим. Точно така. Да. Вие како председател на Сдруженијето АДРА, што им препорачувате на нашите гледачи? Еве, у совет, некоја порака. Да. Можам да кажам, има еден стиг во Библијата, вели Павле, спомнува за Македонија, спомнува дека иако нема, беа дарежливи кон оние кои што поминуваа низ Македонија. А тоа би било порака и мојата порака. Тоа е, значи, ние сме природно дарежливи луѓе. Едноставно да продолжиме да бидеме дарежливи и да едноставно се работуваме со нашите со граѓани заедно, да ги здружиме силите и да со здружени сили помагаме таму каде што има најголема потреба. Верувам дека тоа е во нашите гени. Ние македонци да сме познати по тоа. И така и достане. Точно така. Да. Јас пред се сакам да ви се заблагодарам за одвоеното време што бевте гостин и ви посакувам многу успех, здравје и исполнување на сите ваши активности и планови. Навистина многу може да научиме од вас, а и секако да го следиме вашиот хуман пат. Благодарам за поканата. Мило ми беше што гостував и се надевам дека во некој нареден период ќе слушнеме за успесите и резултатите. Не што ги прави самото зажение, туку ние како граѓани. Така, јас верувам во вас. Океј, фала. Ви благодарам и вам. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието кое што не проследивте и се надевам дека успеавме да ја потикнеме вашата свест за да помогнете онаму каде што е потребно. Бидејќи насмеаното лице секогаш може тоа да го памти, а и да ви биде благодарен.